Започнува вториот дел од емисијата Утринско будење и денешниот разговор. Со нас утрово е доктор Светлана Трифуновска, специјалист по семена медицина, со која ќе разговараме за наглите падови на температурите и како тие влијаат врз нашето здравје. Добро утро и добро дојдовте во нашата емисија. Добро утро, благодарам за поканата. Најпрво, колку наглите промени на температурата влијаат врз човековото здравје? Па, влија, да, уште старите грци знаеле дека имаат влијание. Ја би сакал малце сега да позборувам за физиолошкиот аспект на проблемот. Значи, кога паѓаат температурите, почнуваат да работат оние хормони хипофиза и хипоталамус, односно хормонот на стрес почнува да се лачи, а се намалува хормонот ендорфин, односно тој хормон што не штити од болка. Епа, поради тие некои причини, значи, почнуваат да се јавуваат одредени, значи, состојби, односно, активирање на некои хронични заболувања, посебно кај одредена група на пациенти. Значи, од некои вакви промени најчесто страдаат луѓето што се повозрасни, што имаат хроницитет. Исто така, една посебна група се жените во средната возраст, значи активната популација исто така страда и кажав дека многу битно е да се размислува за хроничните болни. Така. Кои се најчестите проблеми што можат да настанат? Најчестите проблеми што настануваат се од типот на артериските, значи нарушувања како што се тахикарди, тоа ви е срцебиење, покачениот крвен притисок, значи што паѓа температура да се покачува крвниот притисок и следствено на тоа, значи се зголемува ризикот од појава на мозочни удари, срцеви удари и слични такви кардиоваскуларни заболувања. Значи, тоа е групата на кардиоваскуларни промени што можат да се јават. Исто така се јавуваат промени на гастроинтестиналниот тракт, може да се јават од типот на болки, на кадења. Многу често се јавуваат кај луѓе што имаат веќе одредени, например, чир на 12-палачно, чир на желудник, и исто така и кај овие што се камчиња, што се јавуваат најчесто на бубрегот и најчесто на жолчното кесе, знаат да се активираат обично во текот на ноќта и во утринските часови. Значи, иницијална каписла и тука представува промената на температурата. Уште една голема група исто така на заболување се јавува промена на расположението. Па, оние луѓе што имаат проблеми со, нели, со депресивни епизоди, со анксиозно-депресивни и некои други мешани расстройства, исто така се таргет, односно целна група, каде што може да се јават овие промени. Така, значи, кај хронично болните, најголемени се, нели, тие симптоми, најчесто може да дојде до проблеми, но што е кај здравите луѓе, што кај нив може да се случи од овие нагли падови? Значи, исто така и кај здравите луѓе, односно тоа се вика примарна метеопатија, има одреден број на луѓе што се поосетливи на временските промени и кај нив може, кажав тие првите два хормона, поради делот овие промени може да се јават, значи, вознемиреност, срцебиење, може да се јават некое нелагодно чувство, болки, гадење, главоболки, исто така. Тие се најчестите симптоми што се јавуваат заради промена на климатските, односно намалување на температурата, конкретно зборуваме за овој период. Така, значи сите би можеле да настрадат нели од овие климатски промени. Еве сега конкретно за хронично болните. Како треба прво превентивно да се заштитат од овие нагли падови на температурата, а што доколку веќе дојде до проблем? Би рекла дека пациентите треба да го слушаат своето тело. Значи да си го познаваат, да си го знаат својот организам, да си почувствуваат ако се јава било каква промена на симптоматологија. Би рекла, еве, например, еден астматичен болен, пациент болен од астма, што ќе почувствува дека потешко тише, нелагодно се чувствува, почнува да кашла, да се заморува при качување на скали, при обавување на секојдневни активности. Значи, треба веднаш да се побара консултација, односно помош од лекар. Што се јави еден лекар, тогаш целата улога ја превзема докторот и целиот совет понатаму оди преко докторот. Значи, зависи од која група на заболување. Еве, тука го начнав и респираторните заболувања што може да се активираат овој период. Хроничните, секако дека може да се јават и акутни, што се многу чести овој период. Имаме изголемен број на пациенти со респираторни заболувања на горниот и на долниот респираторен
тракт, посебно е назначен се респираторниот респираторен тракт. Еве со тоа може да ги пофалам докторите, значи се работа. Значи мора пациентот на време да се јави за да се спречи понатамошно ширење на инфектот. Колку се свесни пациентите кога ќе забележат симптом дека треба веднаш да се упадат кај матичниот доктор или се превземаат на своја рака или пробуваат да се лечат? Дали има и такви случаи? Па секако дека има такви случаи, но се надевам дека соработката сега е на високо ниво, дека сите доктори се нели поврзани со своите пациенти во ерата на 21-виот век, контактираме и телефонски, и преку интернет и преку сите тие медиуми. Еве впрочем и ова емисија е исто така запознавање и апел на пациентите да соработуваат со својот матичен доктор и да се јават навремено на лекар за да не дојде до несакани ефекти, односно екзацербации на болести и некои потешки последици да не ги набројувам. Така. Што би можело да настане доколку зема терапија на своја рака, нели, без претходно да се консултираат со матичниот доктор? Да ви кажам вака, пациентите што имаат хроницитет, се трудиме да ги едуцираме. Еден пациент што има хронична обструктивна белодробна болест или астма или некоја сличен коморбидитет, значи кај него докторот цело време соработува. Впрочем, еве зборувам од мојата пракса. Цело време ги едуцираме како да ги употребуваат пумпите, кога треба да ги користат, кога да ја користат популарно наречената плава, односно вентолинот, кога флутикасонот или некои слични серетиде, да не ги набројувам, значи сите, се соработува со пациентот. Пациентот е многу добро запознат како да ја користи својата хронична терапија. Може би проблемот настанува кај тие пациенти што веќе немаат никаква терапија, посебно кај акутните пациенти, значи кај нив се јавуваат нови симптоми, нова симптоматологија, па многу често, посебно по младите пациенти, што впрочем и се на удар овој период, заради нивната активност, нели, постојано се надвор активни, тие пациенти многу почесто страдат, еве, зборувам конкретно за респираторните заболувања, и тие пациенти пробуваат да ја го решат проблемот на своја рака. Нели ви кака, ајде сега да пробам вака, може би ќе ми пројде. Кај вирозите и може би да се направи многу, значи зема течности, витамини, некои слични работи и со тоа се решава проблемот, но кај некои други заболувања, значи, еве советувам, нека има и температура, нека се јави кашлица, нека проба 24-48 часа, еве, се дава кај пациентот, ама што продолжат симптомите или ако се зголемуваат симптомите, еве, на кашлање, ако има некој чуден искашлок, еве, да кажам, ако има некоја болка, појава на лимфни жлезди и други симптоматологии, тогаш пациентот апсолутно не треба да чека и да пробува што има сега да пробува, кога има цела нели една диагностика, располагаме со диагностички методи, со тераписки методи многу ефективни и се апелира пациентот да се јави на време на лекар затоа што диагностиката и терапијата на почеток е едно, а кога се лечат последиците и компликациите е сосема друго. Дели за да не дојде до хоспитализација, до зголемување, до голем број на болнички денови, до значи се одзема, еве како што кажав, најчесто страда активното население, се одзема од активната работа, значи нивна. Исто така и возрастните, кај возрастните, например, кај хроничните болни, кога ќе настанат тие компликации, екзацербации на болеста, па кај нив, и така е намален имунитетот, уште повеќе се комплицира болеста и уште повеќе се пролонгира нивното лечење. Може да се случи да заврши и со хоспитализација и да не кажам со некои многу пострашни последици. Така, имунитетот е нели ослабнат од самото заболување, па понатаму може да се случат нели други здравствени проблеми. Дали се уште има проблем со тоа пациентите сметаат дека антибиотикот е решение за се и лечат и вирусна и бактериска инфекција со помош на антибиотик? Дали се зголемува свесноста кај пациентите дека антибиотик не треба да се земе за секој тип на заболување? Начинот е многу актуелна тема, ова е светска борба, значи на ниво во целиот свет се борат како да се ограничи употребата на антибиотици, затоа што се ова страшна резистенција, веќе не постои антибиотик што не е доволно резистентен, значи, поради тие страшни причини, се размислува како да се работа со населението, како да се спречи употребата на антибиотик на своја рака, се вика тоа. Па еве, не сме
ништо посебно, значи, ние измислиле, него цел свет работи на тој проблем, па еве и ние тука. Пациентите да не земат антибиотици на своја рака, колку што може. Постои сега една програма преку Министерството и Биро за лекови, каде што, еве, гледате дека ограничен е пристапот на лекови во аптеките, што е за пофалба, затоа што пациентот не може толку лесно да дојде до лекар. Ако нема бела рецепта, му бараат розева рецепта. Значи, за да ја набави таа розева рецепта, мора да се јави кај доктор. Така. Докторот мора да размисли дали на пациентот му треба соодветниот антибиотик, кој антибиотик да ги посоветува. Многу често пациентот не знае што бара. Некогаш бараат некои многу јаки антибиотици. Во моментот може би навистина треба антибиотик, се прави процена и му се објаснува на пациентот дека тој антибиотик апсолутно не е за него и за неговата состојба и дека многу може повеќе штета да му нанесе него корист. Значи, многу е добро што се ограничи пристапот до лековите на некој начин и со тоа се помогна малце да почесто имаме контакти со пациентите и да ги едуцираме како да ја решат својата болест. Посебно апелирам кај помалите дечиња, посебно првата година, кај нив многу да се внимава, многу да се оди во консултација со матичниот доктор, за да се направи, значи, една правилна превенција, диагностика, терапија и да се следи пациентот. Многу е лесно да се испие антибиотикот. Антибиотикот не е решение за секој проблем, на жал, да ви кажам. И може да створи резистенција. Ете, посебно кај тие мали деца, нели, резистенција да се створи уште од првите години од нивниот живот и понатаму, нели, да настанат низа проблеми. Малите деца има и други проблеми. Значи, не е резистенцијата главно представува проблеми на медицинскиот персонал, него кај малите деца може да се уништи имунитетот, да се, значи, со тоа што се дава антибиотикот, се прават и многу несакани дејства, контраиндикации има страшни антибиотикот и многу често мајките, ајде побрзо да му пројде, посегнуваат и по многу јак антибиотик, или прошлиот пат од ова му пројде, мора да му, знаете како, се размислува колку побрзо да му пројде, а некогаш и самата температура, да се остави детето со температура е многу поблагопријатно организмот сам да го изгради својот имунитет и кога не треба, кажав, нели, има зашто и моменти кога навистина антибиотикот е единственото решение, али секако апелирам да биде тоа во консултација со докторот. Така, не на своја рака. Апсолутно. Дали имате сега зголемен број на пациенти со само до тоа што паднаат температурите? Дали навистина до толку е сериозен проблем кога ќе паднат температурите и се јавуваат овие проблеми за кои зборуваме до сега? Значи, тоа се чувствува. Амбулантите ни са полни. Посебно кога има нагли промени на температурните разлики. Еве сега беше топло, па ладно. И обратно, апсолутно и обратно имаме. Тука имаме најголем проблем кај две групи. Кај акутните пациенти, значи пациенти што се наполно здрави, кажавме и претходно, и одеднаш се јавуваат со проблеми. Најчесто кај нив имаме овој период респираторни, посочив дека најчесто горно респираторни, и ако има уште малце гастроинтестинални тегуби, односно имаме актуелни проливи. Дали патнички од овие што се враќаат од одмор, или се уште имаме вирози као гастроинтестинален ентитет. Исто така хроничните болни многу ни се застапени во амбулантите. Кај нив се јавуваат овие екзацербации, значи почнуваат да доаѓаат до зголемување на притисокот и диастолниот и систолниот притисок. Потоа кај пациентите што страдаат од акутни затајувања, значи и на срце и крвни садови, Рено синдромот исто актуелен е периодот, штом залади одма почнуваат да се јавуваат тие модринки, потемнување на прстите, значи на крајните делови, на тоа е нарушување во циркулацијата. Исто така кај пациентите што имаат ризик од други кардиоваскуларни кардиомиопатии, значи ризик се јавува, почнуваме да размислуваме за мозочни удари, почнуваат се почесто колеги од неврологија, сигурно пове добро би ви кажале за тоа, и исто така кај срцевите удари. Значи, периодот е тој каде што треба да се размислува за кардиоваскуларните заболувања, за гастроинтестиналните заболувања, за, кажав, многу често за невролошките, психијатриски болни, исто така мигрените, не им дадов доволно простор, и мигрените овој период многу често знаат да букнат овој период, затоа што едно од иницијалните каписли за да се јави мигрена представува дури и ладното време.
Так. Че исто така и тој ентитет не е присатен. Значи, да. Хронично болните треба баш овој период да бидат многу предпазливи и почесто нели да се консултираат со своите матични доктори за тоа што има ризик нели од поголеми. Да ви кажам, хроничните пациенти и така доаѓаат во нашите амбуланти. Барем еднаш месечно ние сме во контакт со хроничните затоа што мораат да подигнат терапија. Прва работа, втора работа, при таа консултација ние користиме, значи да се измери притисок, да се праша да не има некој проблем и самите ги едуцираме, значи ако нешто се случи периодов, падне температурата, значи внимавајте, ако почувствувате некој проблем, да се јавите на лекар, така да би требало и тие што не сакаат да одат на лекар да се јават периодот, барем еднаш годишно, пациентот мора да се направи една проверка на своето здравје, една крвна слика, една ЕКГ, значи иако има потреба и дополнителни следувања. Така, само бидејќи здравјето нели е многу важно и баш во овој период мора да се зачува. Дали има опасности од нови вирози овој период? Па да, секогаш има опасност од некои нови вирози. Впрочен ми актуелната ситуација што беше нели со поплавите, сега имаме актуелни земјотреси, се тоа влијае на здравјето. Ќе прашате како? Па прво и основно што се јави, може да се јави промена во составот на водата. А секако дека здрава вода е основата на нашето здравје. Исто така и самата консумација на храна и сите. Впрочем, не ви навлагала во овој разговор, затоа што премногу имаше совети овој период, знаа пациентите, но сакам да кажам дека постојано сме изложени на тие вируси, на тие бактерии и секогаш треба да се размислува како може да се заштити населението превентивно, а не кога ќе дојде болеста, тогаш да размислуваме како да ги лечиме. Така. За крај, еве една сублимација на целиот разговор, ваши совети во однос на конкретно превенцијата. Што да се направи, на што да се биде внимателен овој период за да не дојде до заболување, бидејќи нели тоа е целта, да не се разболеме. Значи би разговарала за тоа што може да се направи превентивно да биде во ред. Значи да се јаде повеќе здрав зеленчук, здраво овошје, да се пие испрепна чиста вода, да се внимава да се престојува барем пола до час надвор на отворено кај тие пациенти што посебно имаат кои ги прогласуваме како метеопати. Исто така физичката активност би ја фаворизирала овој период, барем нели пола час до час дневно да се биде надвор. Кај хроничните пациенти што би советувала да се ја земат навремено својата терапија, да се консултираат со матичниот доктор ако почувствуваат било каква промена во било кој дел од нивното здравје. Исто така би советувала овој период да имаат добар и здрав и доволно долг сон и би рекла дека доволно е овој период со тоа што хроничните пациенти ја земаат својата терапија и да едноставно бидат во контакт со својот доктор. Тука би застанала зашто има многу препораки или да се работи на имунитетот. Значи, тие совети би препорачала ипак да ги дава докторите во своите амбуланти. Постојат и препарати, постојат и други работи што може да се искористат кај одредени пациенти. Значи, впрочем, и не секој пациент мора да се подложи на таблетарна терапија за да си го подигне својот имунитет. Така, оно што е најважно е здравата исхрана, апсолутно. Вода, чистата вода, долгиот и квалитетен сон, нели тие се најважните препораки што би ги дале секој доктор што би ги дал во однос на тоа превенција, а понатаму нели може да се консултираат со вас или со кој било доктор, апсолутно. Со својот доктор за понатамошто. Ви благодарам многу на денешниот разговор и на денешните совети, доста актуелна тема овој период, нели, важно е гледачите да бидат информирани на што да бидат предпазливи, кога треба да го посетат својот матичен доктор, бидејќи се случува ве падна температурите и добро е да се знае што треба да се прави. Благодарам на поканата. Тоа беше денешниот разговор со доктор Светлана Трифуновска, а сега ќе слушнеме музика.